будеме повторно со час по математика, така учителке, но овој пат за второ одделение. За второ одделение ќе зборуваме за текстуални задачи, односно ќе решаваме текстуални задачи. Вие знаете што се текстуални задачи? Јас сум решавала, да. И јас исто. И па што се? Па, задачи кои содржат во себе текст и таму се наоѓа, мислам, задачата е во текст. А, така, а по што се разликуваат од обичните задачки? Обичните задачки немаат текст, туку само некои бројки. Немаат текст. Може да погледнеме? Да, разбира. Прво да видиме што треба вие денеска да научите дечиња. Значи, треба да научите да поставувате и решавате текстуална задача со собирање и одземање, да го објасните начинот како што ја решиле таа текстуална задача и да користите различни стратегии при решавање на текстуалната задача. А што значи, се стратегии? Различни начини, за да решиме една текстуална задача. Ке видиме, има една текстуална задача повеќе начини на кои може да ја реши. Значи, овие три работи денеска треба да ги научиме, кога ќе го завршиме часот, да ги знаеме. Нема проблем. А ќе ве проверам. Ајде да видиме, математички задачи напишани со текст се викаат текстуални задачи, тоа што го кажа и Свајнштајн така. Значи, во текстуалните задачи има текст и тие задачки се наречени текстуални задачки. Така. Текстуалните задачи треба внимателно деца да ги прочитаме, за истите да можеме точно да ги решиме. Ако не ги читаме внимателно, може да погрешиме кога ќе ги решаваме задачите. Да испуштиме значи, некој важен дел од задачата. Ете така, значи треба многу да голема концентрација за да ги решиме овие текстуални задачки. Е, ова е многу битно. Како да ја решиме текстуалната задачка? Кога решаваме текстуална задача, треба прво да видиме што ни е дадено во таа задачка, потоа што се бара, а тоа ќе го видиме од прашањето што се поставува на крајот од задачката и нормално да дадеме одговор на прашањето, бидејќи една текстуална задача нема да ни биде целосно решена ако не дадеме одговор на поставеното прашање. Имаме сега еден пример и ќе пробаме сите заедно да ја решиме оваа текстуална задачка. Ајде. На едно дрво имало 36 врапчиња. 15 врапчиња летнале, колку вкупно врапчиња останале на дрвото. Имаме едно објаснување, а потоа ќе се вратиме. Кога ќе ги сретнеме во текстуалната задачка, следните зборови: повеќе, поголем, дојдоа, долета, се придружија, заштедил и слично, се зборови кои се користат при математичка операција собирање, односно го користиме знакот плюс. Плюс. Значи, секогаш, кога ќе видиме некој од овие зборови, треба веднаш нас да ни текне дека ние треба да собираме. Да собираме. Зборовите помалку, помал, отидоа, одлета, си замина, потрошил и многу други слични, се зборови кои што ги користиме кога имаме математичка операција одземање или минус. Минус. Така, значи секогаш кога ќе ги видиме овие зборови, ние веднаш треба да ни текне дека треба да одземаме. Одземање. Е, сега се враќаме на текстуалната задачка да видиме како овде сме ја решиле. Ќе ја повториме. На едно дрво имало 36 врапчиња, 15 врапчиња летнале. Колку врапчиња останале на дрвото? Значи, го имаме зборот летнале и со тој збор знаеме дека се работи за одземање. Ете така, дека ќе одземаме со односно знакот минус. Значи, 36 летнале и затоа го ставаме минус. 15 ни остануваат колку врапчиња? Колку добивме тука? 21 врапче. И она што реков дека е битно, секогаш мора да имаме одговор, на дрвото останале 21 врапче. Е, сега, има и други начини, што рековме ќе ги научиме, како да се реши една текстуална задача. Освен тој, еве втор начин. Значи, оваа текстуална задача можеме да ја решиме и вака. Како е тоа? Знаеме дека вкупно има 36 врапчиња,
одлетале 15, ама не знаеме колку останале. Значи, ова квадратчето нас ние колку врапчиња треба да допишеме. Овдека ќе ја представиме задачата со собирање и ќе се броиме на нашите прстиња. Значи, знаеме дека има 15 и ќе почнеме од 15, 16, 17, 18, 19, 20, да броиме до 36 и ќе видиме колку прстиња сме избројиле, а ние веќе ја имаме решено и знаеме дека тоа е 21. Так. И ова е интересен начин на решавање задача со бројна низа или бројна оска. Што правиме овдека? Значи, знаеме дека ова не е на бројна низа, каде што имаме броеви, тука конкретно има од 1 до 35, 6, 7 тамо. И сега, го наоѓаме 36 ние тука некаде и броиме наназад 15 линии и стигаме до бројот 21. И на овој начин ние сме ја решиле точно оваа текстуална задачка. Значи, останале 21 врапче, бидејќи завршуваме со бројање кај бројот 21. И сега кажете ми, разбравте нешто? Апсолутно. Да? Да, да. Сега ќе решиме некоја текстуална задачка? Јас би обожавал. Може? Ајде. Ајде. Соња имала 53 денари, мајка ѝ дала уште 46 денари. Колку денари има сега Соња? Значи, го имаме и дала, тоа значи дека ќе собираме. Така. Почнуваме со 53, дали може да си уклучам ова вакво? Може, ајде. Ау, секунда. 53 плюс колку кажа? 46. 36. И тоа сега треба да го собереме. Тоа би било... 3 плюс 6. 99. Добро. Да? Да. Е сега, може вие тоа да го упростите, ако сакате некако? Нема да го упростам, туку само ќе го кажам начинот како, нели, полесно да собираме. Секогаш почнуваме од кај? Еди? Единиците. 3 плюс 6 е 9, го запишуваме 9, и 5 плюс 4 е 9, повторно го запишуваме 9. Значи, 53 плюс 46 е 99. А кој е сега цваништен одговорот? Не мора да го пишува, само ќе ми го кажеш. Се разбира. Колку денари има сега Соња? Сега Соња има 99 денари. Така. Ќе одиме сега за Ана. Супер, Цвајнштајн. Ајде, Ана, да реши една задача. Добро, на едно игралиште имало 60 деца. Од нив, 35 биле момчиња. Колку девојчиња имало на игралиштето? Значи, добро, ако кажеме, само мора да го избришеме ова. Само ја заборавив сега колку... 60 деца, 35 биле момчиња. Ако имаме 60 деца, од овие 60 деца ќе одземеме колку биле момчиња. Зошто ќе одземеме? За да видиме колку останале, останатите биле девојчиња. А, добро. И да видиме колку е. 0 минус 5 не може. 10 минус 5 е 5. Одземаме една од шестката. 5 минус 3 е еднакво на 2, односно 25. Браво! Чекај одговоре. Браво, многу точно ја реши задачата. Баш чекав да видам овдека со нулата и петката што ќе правиш. Браво, Ана. Е, сега кажи ми го одговорот. Каков ќе биде одговорот? Одговорот е... На игралиштето имало 25 девојчиња. Така. Имаме уште две задачки. Имаме време да ги решите? Имаме. Режио, дали имаме време? Имаме. Да, имаме време. Барем за уште една имаме сигурно. Така. Цвајнштајн, повели? Марко имал 18 бомбони, а неговиот брат имал 11. Колку бомбони имале заедно Марко и неговиот брат? Брат. Во ред, значи, за ова ни треба да собираме. Само ќе ја сменам
бојичката бидејќи не се познавала доволно добро. Ака може би? Може бела ке. Ми ја предложија ова, па ајде да пробаме. Марко имал 18 бомбони, а неговиот брат имал 11. Колку имале заедно? Значи треба да ги собереме. 18 и 11. 8. Аха, тоа не беше бројката 18. Аха. Може би вака. Ето го, 18 плюс 11. Тоа е 8 и 1, 9, 1 и 1, 2. Заедно имале 29 бомбони. Така е, браво. Браво, но вие сте браво, научили од денешниот час, абсолютно, така? Абсолютно, абсолютно. Многу баво предавате наставнички и лесно се учи. Ви благодарам. Може. Ајде, уште една и ќе дадеме домашна. А, во цветната градина имало 70 цвекиња. Од нив 20 се жолти, а останатите се црвени. Колку црвени цвекиња има во градината? Аха, ова е малку потешко, може да го решиме на пример на еден друг начин. Ајде. Ако имаме 20 се жолти. Ако имаме само да избришиме. Ако имаме, да речеме, 20 цвекиња, плюс колку црвени цвекиња би дале 70 цвекиња. Така? Така, може. Е, како понатаму би ја решила? Дали знаеш? Епа, во тој случај ќе одиме од резултатот, така, ќе ги одземеме овие 20 цвекиња. Ете така. 20 жолти за да видиме колку црвени би ни останале. Така. А 0 минус 0 е еднакво на 0, така? Така. 7 минус 2 е еднакво на 5. И сега, чекана. Аха. Пак ќе ја препишеш задачката и на местото на квадратчето ќе го ставиш бројот што го доби. Така е. Че 20 плюс 50 опа, извинете, е еднакво на 70. Така. И сега одговорот? Одговорот е, значи, само да вратиме, цветната градина. Во цветната градина имало 50 цвекиња, црвени цвекиња. Имало 50 црвени цвекиња. Браво, ме изненадивте колку брзо научивте како се решаваат овие едноставни текстуални задачки. Е, сега имаме една домашничка да дадеме. Добро. Само ќе ги прочитаме задачките, за да знаеме што имаме за домашна, значи овие 4 задачки ќе ги решите и вие, и дечињата што се дома за домашна, а јас утре кога ќе дојдам, вас ќе ви ги прегледам, може? Може, договорено. Значи, отворите сега тетрадките, дечиња, за да може да ги запишете овие задачи, за да можете да ги решите, така? Така. Да читам јас? Па се разбира, може. За домашна дечиња имаме. Прва задачка. Мила собира сликички со барбики. Таа има вкупно 90 сликички. Од нив 37 дала на незината сестра. Колку сликички и останаре на Мила? Втора задачка. На роденденот на Марко дошле 18 другарчиња. Од нив 7 биле девојчиња, а останатите момчиња. Колку момчиња дошле на роденденот на Марко? Трета. Баба Мира направила 17 колачиња со јагоди и 30 колачиња со чоколадо. Колку вкупно колачиња направила баба Мира? И последната задачка. Горан има 15 жолти топчиња, Сара има 10 црвени топчиња. Колку топчиња имаат заедно Горан и Сара? Е, учителка, ова се многу интересни задачи. Еве, може да им оставиме на децата една минутка во екран, за да може да си ги препишат точно задачите, за да може точно да ги решат. Може камера да го дадеме екранот. Фала ви. Така.
А вие, може би, ако имаме доволно време, може би една од овие домашни задачи да ја решиме и сега, ако реже имаме време? Имаме време. Значи, може, одберете една од овие задачки, ако сакате да ја решиме сега. Ајде втората, со роденденот на Марко. Ајде, на роденденот на Марко дошле 18 другарчиња, они в 7 биле девојчиња, а останатите момчиња. Колку момчиња дошле на роденденот на Марко? Значи, познато ни е дека биле 18 и дека они в 7 биле девојчиња. За да го дознаеме остатокот, би требало да одземеме од 18 колку девојчиња? 7. Од 18, 7. Така. Значи, повторно со мојата омилена бројка, 18, која не, може не дава да се напише, минус 7, тоа е 8 минус 7, е 1 и 1 го префрламе, видејќи нема со што се одземе, имало 11 момчиња на забавата на Марко. На Марко, така. Така. Ке решиме уште една? Јас би сакала ова да ја решам на тој начинот како што го правевте вие, значи на една. А, така, бројна низа. Бројна низа. Така. Да речеме на оваа бројна низа, овде е 20. Добро. Така? Така. Па 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1, така? Така. Ова е 1. Така. И ако кажеме дека на забавата биле, одземаме од 20, 19, зошто 18, така, добро. Заедно, да. А познато ни е дека 7 биле девојчиња. Девојчиња, девојчиња. Така? Да. И одиме 1, 2, не, од назад, од 18, така? Тоа така, 20, така, од 18. Од 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пишуваме 7 тука, така? Добро. Да кажеме дека тие биле девојчиња, а овие биле заедно, така? Така. И пресметуваме од 7 до 1. Се броиме. Се броиме да знаеме колку момчиња останале. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ние имаме некоја грешка, наставничке? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Гледате како лесно може да се направат грешки ако не внимаваме добро како броиме. И јас сега сватив дека заборавив да избрам седмицата. Така. Така. И тука ова би дошло 11. Опа, 11 момчиња. Момчиња, значи од 18 го одземаме 7, односно броиме наназад 7 и потоа гледаме колку ни останало до крајот до 1, тоа се 11 момчиња кои биле на роденденот на Марко, така? Учителке, јас многу ви благодарам. Ви благодарам и, на вас. Сега е време за содржина за возрастни, односно еден джингл, па ќе одиме на дневник и ќе се вратиме повторно назад.